Од нула до култура е новиот проект на Општина Прилеп кој што започна синоќа на Камената бина во центарот на градот. Проектот вклучува настапи на музички групи со концерти насловени Tribute to, односно концерти посветени на великани од светската и домашна поп и рок култура, кои што имаат големо влијание врз културната наобразба на младите. Синоќа пред публиката се претставија Crossroad Blues Band. Целата идеја за реализација на овој проект била на прилепчанецот Кире Конески. Затоа што музиката како сегмент е една од најважните за формирање на личноста, на секоја личност, а посебно на младите. А тие денеска сведоци сме дека се изложени на доста неквалитетна музика, посебно во местата каде што излегуваат, не сите, меѓутоа повеќето. И се надеваме дека со ова ќе придонесиме да извлијаеме за врз оформување на личноста со една квалитетни концертни настапи. Примарната цел на овој проект е да влијае врз публиката со квалитетна музика, но и да обезбеди забава за младите на отворен простор во летните месеци. Бендовите кои што се дел од овој проект ја поздравија оваа иницијатива. На овај фестивал ќе се претставиме со ексио музика и со наша музика забавна. Во главно се базираме на свирење на ексио рок и македонско забавно. Јас сум член на групата The Doctors, ние сме прилично нова група. Ние ќе свириме сега трибют на Red Hot Chili Peppers. Моменталнава ситуација многу ретко се најдува рок место за да можеш да истераш, да свириш рок репертоар. Многу ретко кој локал си го дозволува тоа. Поздравувам овој проект што е организиран во текот на летото, значи вакво нешто беше потребно и, како да речем, насушна потребно беше. Дел од менаџерите од клубовите веќе, дури и клубови кои ги знаев дека беа рок н рол, да речем, настроени, сега се покафански, бидејќи реално тоа собира повеќе капиталот. Одличен пример за како треба да се раздвижи музичкиот живот, посебно младите да се истекнат, да бидат приметени на музичката сцена. Планирани се околу десетина настани ова лето, почнувајќи со овој вчера, па се до крајот на месец август.